Рок за одлука нема. Македонија и понатаму останува без влада, а нема информации ниту дали и кога би можело да има некаква коалиција или пак нови избори. Во тек се консултации помеѓу албанските партии во однос на понудата која СДСМ ја испрати до ДУИ. Лидерите на ДУИ и на Алијансата на Албанците Али Ахмети и Зијадин Села вчера попладне се сретнале во Тетово за да разговараат за документот од СДСМ, во кој е опфатен и предлогот за употребата на албанскиот јазик. Средбата траела до после полноќ, а за предлозите биле консултирани и експерти. Во меѓувреме, сѐ почести се информациите за јасната внатрешна поделба во ДУИ. Функционерите поделени околу одлуката дали да се коалицира со ВМРО-ДПМНЕ или СДСМ. Рок за одлука нема, нема ниту навестување кога би можело истата да биде донесена. Од ДУИ не откриваат дали и кога би можело да има средба на највисокото партиско раководство, иако во текот на вчерашниот ден имаше неофицијални информации дека треба да се одржи состанок на Централното претседателство на партијата, за да одлучат дали нивните пратеници ќе ги дадат своите потписи пред да има каква било одлука за законот за употреба на јазиците. Но од ДУИ во повеќе наврати го повторија и ставот дека сите опции за влада се отворени, иако првиот обид за формирање коалиција помеѓу ВМРО-ДПМНЕ и ДУИ беше неуспешен, и од едната и од другата страна не ја отфрлаат можноста за нови преговори. Антонио Милошовски во телевизиско интервју истакна: „Откако истече мандатот за формирање на владата, немаме официјални разговори. Оставаме сега на ДУИ како партија која што отвори разговори со други политички опции да се произнесе. Отворени сме за соработка, но нема да бидеме тие кои ќе се наметнуваат на кого било кој не чувствува дека во моментот може да донесе издржана одлука за коалиција со ВМРО-ДПМНЕ. Ние сме отворена партија, сме имале соработка со ДУИ и доколку има интерес од нивна страна, не би одбегнувале такви теми“, рече Милошовски. Одлуката на ДУИ многу аналитичари ја поврзуваат и со претстојните локални избори и калкулациите кои партијата ги прави за истите.